Знам да станам од сабајле и да работам до 2 навечер, некогаш да монтирам, да снимам, што и да. Искрено, не би правел ништо друго. Освен ова, многу, многу си ја сакам работата. А дали имаш некогаш, да речеме, зажаленост за одредена соработка? Да. Имав ситуација каде што соработував со бренд, што стануваше збор за човечка пирамида, за која што јас не бев свесен. Се бараа ненормални суми од луѓе, се бараа некои многу чудни услови. Ниту имав луѓе околу мене, ниту тим, значи да знае дали нешто е во ред да го прифатам како соработка или не. Буквално сам си бев во село Баленци, као мало селце во општина Валандово. И јас едноставно прифатив, мислејќи дека е убаво за соработка, на крај излезе, имаше многу негативен одзив на мене и на мојата публика, затоа што сите почнаа да реагираат. Не можам никако да го вратам времето, едноставно можам да научам од тоа и да продолжам и да знам како ќе постапувам понатаму во иднина и затоа сега правам многу голем рисерч пред да соработувам со некој бренд. Значи седнувам и мислам како, океј, дали овој бренд позадински има нешто направено лошо, каков е пиарот нивен и така натаму и така натаму.